И hello, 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 hello. Добре дојдовте на новиот стрим каде што денес ќе го тепаме Вордерот. Јас мислам дека ова нема да помине баш на че треба попуштам светло. Малце да попуштам светло. Може би многу светло, многу е жуто. Ајде вака боле. Да видиме дали ќе успееме да го тепаме Борденот. Ја немам појма, ама решив дека конечно нема веќе да го одлаговлекувам тој стрим и дека денеска ќе седнам и ќе пробам да го утепаме. Ако умрам или загинам, тоа е, ќе изгубиме многу вредни работи. Ако не умрам, ќе го утепаме Борденот и нема да добиеме буквално ништо од него. Ама денес одиме да го тепаме. Нотификација не стига. Гледам дека не стига, секаш кога ќе почнам стрим чекам да стигне, ама сега ја нема. Че не постои. Ајде сте мача развеселени и така е тужен ден. Зошто бре тужен? Топло е надвор. Одиме тука. Дали ќе се покаже само Minecraft да видам? Луѓе, ставите лайк на стримот, на самиот почеток, да стигне оно 200 лайкс. И субскрајбнат за каналот ако некој се нема субскрајбнат. Гледате мојата убава зградичка. Прес како завршив со собирање некој работа и застанав пак тука да ви покажам колко е најубава зградата на свет. Значи по-убава зграда не постои. Уворден, стигна нотификација? Епа кај мене не стигна. Еве сега стигна кај мене, у секундава кога фатив телефонот. Найс! Окей. Ова што е тука, можам да ви покажам јас како ствари планирам да го тепам Вордено. Значи, мене ми имаше Мавис напишано, Мавис ја го барав утринава, не го најдов Мавис, кој знае кај тишол. Го барав на Дискорд, никојаш не се појави. Не знам сега дали е тука на стримот, но како и да е. Гледав по Ютуб како се тепа Ворден. И тоа што најмногу ми се допадна како идеја беше да направам ваква дупка околу неизе да ставам трапдорс. Овој да падне, ја да се оддалечам ко 20 блока навака, дека така не може да ме стигне со тоа јакото што шљака неговото. И со боу да го тепам од тука и ќе ми требате на 50 боус, ама валјда ќе успеам. Тешкото ќе биде воопшто јас да го уловам во ваква некоја дупка, ама целта ќе биде тоа, да направиме некоја ваква дупка и така да го тепаме, тоа ми е планот. Чекај само, не треба нешто да земам, знам дека треба да земам волна. Тоа што ја направив офстрим беше да направам 4 вакви Night Vision, немав за да направам поише, значи имам само 4 Night Visions, за да гледаме пубаво доле, земав трапдорс, земав стрела, што е Infinity, у шулкерот имам вакви да летам. И го имам чесплейтот, што друго ми треба, уште волна мислам дека ми треба така и некој enchanted apples да зијам и чуда. Слободно пишувајте у чет, предлози ако знаете нешто што... Луѓе, зашто овој дошол да наплаќа карти тука на стадионот? Шу ми го една кој те викна тука да наплаќаш карти? О! Абе кај отиде, стана невидлив дека сега се стемни. Абе, кај одиш, море? Чекај, море. Еј, колко брзо отиде? Абе, не знам като може да биде толку брз. What? Кај се? Дојди. Дојди се. Абе, не, ти да ме плюкаш. Со шлајм ова, види, види. Брш. Не. Абе! Ти од кај дојде, пријателе? А, ме запали скрс. Луѓе, ставите лайк. Гледам дека гледат многу повеќе луѓе од тоа што има лайкови. Значи целта е секогаш бројот на лайкови да биде поголем број од тие што гледаат. Така да ставите лайк сите на стримот. Одам да соберам волна. Дали ми треба нешто друго освен волна? Ке наплаќа карти, ма нема да наплаќа карти, ке умре. Тука многу не замара тој секогаш. Напад кон Стефан.
Значи памтам, уште тоа него собрав тука кај бродот што го правев со премногу волна, дека имам многу волна. А сега само да видам колку беше и дали ми е доволно. Не е валја дека имам 40 волна, а? Те молам кажи. Океј. Дали ова е многу волна или е доволно волна или е малку волна? Валја е доволно, дури и повеќе од доволно. Имам уште шо имам тука друго, бе? Многу дрва имам и друго ништо. Еј, можам шерт да земам дека така, дека така волната многу лесно се вакво. Вакви имам. Дали ми треба нешто друго? Дали некој знае да ми каже некој совет или не знае да ми каже? Радува се крипери што не дошло да наплакиат карти. Се радувам, бога ми. Мада дошле многу пати и сигурно пати ќе дојдат. Еј, ова лидов можам да си го оставам дома дека може некад ќе ми затреба да не го фрлам. Хорнот секогаш го носиме со нас. Знаете луѓе колку далеко го најдовме предходниот ворден? Одиме кај ворденот со тоа што предпоставам дека повеќето знаете, ама ние еднаш најдовме ворден, затоа има и видео и стрим и све. Лукси, фалате на субскрајбот. Добре дојде. Ништо, почнуваме да летаме. Мислам дека ни преостанува само уште да летаме, се друго, мислам... Ау, не земав уште apples. Уште тоа не земав, храна. Направи штит. Мислам дека да го направам нема да го користам. Така да нема да направам само таа причина дека немам навик. Еј, вакви земав ми рековте дека може да бидат useful. Не знам и тие колку ќе ги користам, ама ајде ќе видиме. Овие, значи ќе земам. Дали ја земам Enchanted Golden Apple? Да се земаш повеќе тотеми, па немам. Имам еден тотем може само. Валја нема да ни треба толку многу, ќе земам пример, да речем, ајде 10. Ќе земаме такви 10. Шо друго ми треба? Ова не ми треба толку работи. Луѓе, уште кафе не сум пиен. Кафето ми е тука, ама ми е ставено у термос од дома и уште прежешко и не може да се олади. Значи, кога ќе оставам овој термос, не знам, гледа како. Ова е потешко од мене, колку многу тежи и држи топло и дури кога е отворен уште 2 сати не можам да се напијам кој човек. Што ќе ти е кревет? Кревет ми е за да спијам кога ќе стане темно да ќе имам долг пат пред мене. Земи торч. Торч не ми треба, ќе користам само Night Vision само. Може би е добро да имам и торчеви. Сега баш правев еден често многу торчеви што имав оставен од претходниот пат кога копав дијаманти, тоа беше тука. 64. Ако земам 64 што ќе фрлам? Ништо нема фрлам. Хорно да го ставиме дома да не свирим еднаш во животот, а? Ајде, памтете дека хорнот ми е тука. Зашто ќе го заборам, нема да знам кај ми е. Памтете дека таму сум оставил хорн. Ве молам. Кај оружијата рече Стеф горе, кај честовит. Напред дијамантски панталони. Оте ми се ти... Айрон панталони имам. Откај имам айрон панталони? Зошто? Неам други легикс, бе, луѓе. Што имам тука? Diamond Helmet. А што имам на хелмета тука? Mending and Protection, добро. Уф, дали имам книга со Protection? Дали имам, те молим да имам некоја книга со Protection за да направам одма јаки Leggings. Loyalty Protection 2 имам. Piercing 3, Power 4, Sharpness, Fire Aspect, и што значи Protection 2 ако не ми даја никакви. Океј, okay, одиме кај дијамантите да го направам тоа. Јам ли елайтра во моментов на мене да... Е, океј. Колку ми требаат за леггингс, бе? Diamond леггингс, ео вие, уху, колку многу требало. Овие ги враќаме тука, ова го зијаме со нас. А сега оваа волна како ќе ја земаме, ќе ја оставиме, нека седи тука. Одиме да енчантаме, сега да видиме што може да енчантаме, ама што ќе енчантаме со овие мои левели, ништо нема да енчантам со овие мои левели. Светов личи на СМП. Зошто дека имам многу работи изградено? А
Unbreaking 3, Fire Protection. Нещо, само ќе ставам мојата книга. Дали можам тоа да го направам само така? Кај беше? Protection 2. Колку толку боље од Iron of Shogium. Дали можам само вака ги спојам? Дали така работи тоа? Да, окей. Нека бидат такви. Овие другиве нека шетаат. Ова... Шо друго остаев? Ништа не остаев, валја, тоа е тоа. Ја мислам дека може да одиме. Оди земи се од фарма. Да, ама нема земки, земам два, а ми требаат многу у мене. Што служи волната? Волната служи дека е единствениот блок каде што Warden-от не те слуша и не се спомнува кога трчаш. Луѓе! 350 луѓе гледат, а неаме ни 300 лайкови. Значи, сиде што сте тука ставите лайк, да стигнеме повеќе лайкови од што има вјуверс. Ве молам, бројката да е поголема на лайковиот вјуверс, леле, са почна врне. Окей, имаме многу долг пат, луѓе. Така да ја ке се упатам уште сега, зашто стварно имаме многу долг пат. Ова треба се намалува, ова треба се зголемува, значи идеме навак. Дали сакате да ви сообщам координатите на кои го најдовме Warden-от последниот пат? Дали сте спремни да го слушнете тоа? Првата бројка... Ау, во минус треба да одам, чекаја малце бе, Стефан. Значи, треба да одам навак. Ќе утнев. Да, навака су. Окей. Минус 4500. Со минус 4000. Таму треба да одам. Земи вода. Да ги пратам координатите да ги имаш. Ти ги пратив јас тебе, не знам дали виде. Ја на Дискорд ти ги пратив дека ти ми ги имаше пратено, ствари јас ги пратив пак само за ги запамтам. Требаше многу тотеми да земеш, ама не, ама треба да идам до тотем фармата, ако ќе идам до тотем фармата и одиме јако, значи манифеснуваме дека ќе го убиеме од прва, дека ние сме најаки и дека нема да ни треба да умираме воопшто и дека нема да умреме ниту еднаш. Мене најголемото прашање од се за денес ми е дали кога јас сега ќе отидам таму, истиот Warden што го најдовме тогаш ќе седи уште таму. Затоа што ако тој се уште стои спомнат, тоа е најлошо нешто што може да ни се случи, затоа што јас тоа што треба да се припремам на лице место за убивање, ми треба без него. Ако се има он диспомнато, тогаш е многу полесно да направиме се. А ако уште стои таму и ме чека, тогаш рип. Тогаш умрев. Да знаеш дека Орденот многу брзо се диспомнува, као јас одалечев на 5 секунди од него и го снимам. Епа да, не треба да се доспомнуваш и треба цело време да му правиш демидж. Тоа гледа по видео дека мораш цело време да му правиш демидж кога ќе почнеш да го тепаш, зашо ако малце направиш пауза за нешто одма бега, така да... Ќе го тепаме бре, ќе го тепаме и ќе го потепаме. Окей. Долг ни е патот. Одиме само напред, не гледаме доле што има, ако видите нешто интересно. Стеф доле имаше тоа и тоа, ова се ни е посетено, не ни треба ништо од тука. Така да, само уживајте и одиме на патот да го потепаме. И се уште немаме повеќе лайкови од вјуверс, луѓе. Лайкни да го стримаме да стигнеме 400 лайкс. Ајде да видиме 400 лайкс. Што е Warden? Значи, Warden е најновото существо, најновиот моб, најновиот непријател, не знам како да го наречам на друг начин, што искочи со последниот апдейт, што искочи под прилика пред еден месец, мислам дека, и се наоѓа во многу длабоко и е многу страшен, го има на тамнелот како личи, сега ќе го видиш и во живо за некои 10-15 минути, не знам кога ќе го видиш, ама да. И е најтешкиот моб до сега што постои во Minecraft, затоа што со два удари и ти си мртов. Иако имаш фул недерайт. Кој ден Fall Guys? Може би утре или зарутре? Најкасно зарутре, а може би уште утре. Ми си играе мене Fall Guys, луѓе. Fall Guys у моментов е толку забавна, што мене ми е по-забавно да играм Fall Guys од било што друго. Мислам и Minecraft си ја обожавам, ама пример споредена Fall Guys со Fortnite у моментов, неам толку фан во Fortnite, кој што имам во Fall Guys. Синоќа Ангелка ми вика, ајде играме Fortnite, игравме Fortnite ко пола сат и се префрлевме на Fall Guys, игравме уште 3 сати. Значи, ја. Зошто треба да губиеш? Не треба, буквално, само сакаме и најмногу вие ме терате да губиам, иначе нема некоја посебна причина зошто.
Не знам дали дава некаков ачивмент или нешто, али кога ќе губиш, дропнува само некој, што дропнуваш, некој шилк, тоа шрик неговото, што скрос не ми ни треба, али не дропнува ништо useful. Го тепаме онака за задоволство и зашто вие сакате ние да го имаме утепан. Па. Делот приказат... Ој! Замислете ме, мавне Громдур, летам! Замислете се деси тоа луѓа. На. Јас, Зоранот Куманова, сега ќе спија. На. Тоа не се дешава. Тоа на овој стрим нема да се деси. Значи, кој знае што се кима на стримов, ама Гром нема да мудри. Може туториал за тепање Warden. Ева гледа го стримот и ако тепањето испадне на крај успешно, тогаш ќе може да ти послужи кој туториал. А ако не биде успешно, тогаш ќе видиш како сум пробал, па можеби ти ќе го изведеш подобро. Ама да, сега буквално ќе правам кој што се тепа. Гледам само да не утнам 4500, сме веќе таму, а ова друго треба биде 4000. Буквално сме многу близко, луѓе. Таму треба да го најдеме и креветот и честовите што тоаш ги оставивме. Кога влегувавме само за да го сретнем и да не убие. Тогаш не убие у 2 секунди. Така да ќе видиме овој пат. Овој пат е многу голем ризикот, затоа што ако јас умрам, губам се. Значи губам се вредно што поседувам на светот. Буквално се губам. Така да, овој пат ако умрам, стварно ќе биде трагично. Минатиот пат не беше ништо страшно, ама сега губам баш се. Онака, баш се. О мај гад. Па, Круше, хелоу, кјути, па хелоу. Како сте, дали сте добри? 4500 сме тука, а ова е 4000. Сега, кај беше точно? 4570... Со... Чека малце да застанам тука. Значи, 4570 сме тука. Буквално 73. 73 е тука, а ова треба да биде 4009. 9 станува натака. Окей, тука само право и треба да го најдеме влезот за... О мај гад, луѓе, тука сме. Сега јас почнам се тресам. Сега не ми е сеедно. Чекај видам кај беше влезот сега само тука. Ги има честовите. Кај се, дали ги видовте или? Оф, не знам каде сме ги запишале координатите до. Дали сме ги запишале на самиот влез или сме ги запишале од доле? Многу е можно да сме ги запишале од доле, а кај беа честовите? Да, кога слета ги видов. Кога слета ги видов. А, еве сме. This is it. Окей. Okay. Значи, respawn point валја тука. Валја најдобро тука ставам respawn point. Овој чест е празен, овој чест нема ни ништо да ставам, се зијам со мене, ствари. Стави бед пред да умреш да се респонеш до работите. Не, ќе ги стигнам работите брзо ако се деси да умрам доле, ама... Од кај точно влагав? Имав некој дупче тука направен. Еве го изгледа. Еве го влезот. О мај гад, луѓе! Ма ја не сум спремен за ова, бре, луѓе. Еј, дај, лајтрата ќе се ставам тука. Ако умрам, само е лајтрата ќе преживе, уствари. Тоа го дознаваме сега, у моментов. Значи, еве ќе ставам... Чекай, не можам вака да ставам. Ќе ставам елайтрата со сите летачки работи. Што имам тука внатре? Еве, ова треба го извадиме сега и тука имам ширен хорн. Let's go. А не ми ли треба тоа ствари? Е вака, ова оди тука. До мене ми треба најмногу овие работи, ова нема да ми треба, ќе ми требаат можеби торчеви, можеби и не. Ова не, ќе ми треба potion, ќе ми треба apple да имам до мене. Многу волна.
I to valjda. Nemaš full nether, znam da kad nemam full nether. Step za boredom na nether čuje treba držiš shift, znači znam. Znam neka treba držim shift, ama svega jaske je pocrkom. Svega jaske izgubam se, znači šok je, ako umram šok gubam, sebe ovo gubam. Odlično. Suvršeno. Ok, odi me vnatre ljudi. Odi me vnatre kaj vordenot. I se još ima premnogo viewers, a nema toliko lajkovi. Znači, brojet na lajkovi da bida pogledamo od brojet na viewers, let's go. Odi me do 400 likes ljudi. Koji nema stajan like, stavite like i stavite subscribe na kanal. Ako neka od vaša gleda nema stajan subscribe, to da se otključava i chatot. Samo što ga stavite subscribe, možete da pišuvate u chat. I plus mi pomagate mnogo, mi znači mnogo da kada stavite subscribe koji nema staveno i like. Možem li prije da se simneme da Warden od ima 500 likes? Ljudje, go gledam. Go gledam. Mislim, ne ogledam Warden od, mu ogledam nego ovo to mjesto. Možem li 500 likes prije da se simnom? Ljudje, bukvalno sam tuka. Nema da umreš, imaš totem. A posle totem od šo? Ne smijem ništa da kršam. Lije, najgolemoto prašanje je da li vordenoto toga što go tepa vse ušte stoji. I ne možem se simnom so shift. Ako vrdeno stoji od toga, će ja umrev. Le vidi, odmah ima ovakvo shrieker. Tuka može da mi spone vrden lugi. Bukvalno tuka se tepav sa vrdenot. Valja ne bi bila živ od toga istio, da? I sega ako postavljam vakvo, ova ne se sluša nikako. Sakam da dojdam, lele koliko mnogo shrieker ima luge. Što ako mi spune dva vordini od jednaš? Da li može shrieker ja da jedan primjer da iskršam, da li se krši toj? Da li možem da iskršam shrieker? Zašto? Ima tri luge jedan drug. Što ako mi smo ne tri vordeni? Aj banirajte go Martin Stefanovski, vam molam. I golem pozdrav do nego. Se ne vidim koga gledam takvi djeca u chat. Nemoj kaj te slušne. Samo jedan spawnuva. Dve uništi. Yo. Jo. Bukvalno ima 3 jedan od drug. Da li možda spune 3 vordeni ili kje spune 1? Ili da šetam ponataka kaj što bi bilo podalečeno od novije. Ok, čekaj, kje probamo namo da vidim da li ima neko je podalečeno mjesto. Ako je neke se vratam tuka. Oh my god. Lije, zamisli tuga go najdam toj što toga šmute pa. Zamisli da cijelu što da stoji tuka toj. Znam deka tuka ima pad vakov. Oh my god. Ova si dijamanti. Gi vidov i toga na video do koga gi pravi. Ova je dijamant blok. Znači vaka liči koga nema dijamant, vaka liči koga ima dijamant. Ама не ги собирам сега, макар би ме платили не знам колку. А може би не е диамант бе. Глеја вие се вакви. Ама вие не се баш такви, а тоа е... Личи го да е диамант, не ли? Да бе, ова е 100% диамант, многу поише свети од другите.
Evo go dijamantskiot blok tuk. Ok, dijamant. Oh my god. Where do I go? Which one do I spawn? Baram shriker što je... tu ga ništa ne se gleda. Što je to izvuk seja? Luge? Što je to izvuk? Da li je samo običan soundtrack na mjesto ovo ili... Oh my god. Ova ne je za mene, znači ovakvi raboti ne su za mene. I za side što prašuva step koga horor? Eve vi horor. Po horor stream od ovaj ne može da postoji. Ovo je najhoror što ke vidite na kanalov. Mnogo me je strah da idem kaj tije tri čovjek. Vidi dole desno kakav je zvukat, pa nema ništa ne dao, nije mi dao gore. To je stvarlja, to je še muzika što mi ništa ne dao. Just believe me, Mavis sve mi kaže kako je... Kako i kako. Kaj je Mavis sega koga je najpotreben? Jo, što ima navaka? Luja, što ako se sad dojde creeper i me eksplodira? Vidite nadalje koliko ima. Kako uopšte nema creeperi tu kad se ja? Ok, kje se vratam na posvetlo, zašto meni mi je mnogo straf, Luja. Mislim da ga sepak je oprav na tije tri. Okej, mene mi je mnogo straf. Što ako ispijem Night Vision? Imam Night Visions. Nema creeperi. Ma vidov pa namo zdogljav ja creeperi što koja vlegov. A namo toga što me potepa skeletoni, tako da ne idem tamo. Ete, tamo ima spawner na skeletoni. Okej, se vrakem pa namo. Step za ne se sunuva, tu što varedni treba da postaviš mnogo torčevi, evo nego da soba kaže što se... Mislim neka nema, nemu menuva torčevi, nego baš ništo. Gleda videa, tako mi kažu ova. Ne znam da li možem da go iskršam toa spawner od njegov. Da li imaš nekoj trik da go te baš vorden od... Pa da, sakam ja da go napravam toj trik, ama... Знаете што е мојот план во моментов? Најголемиот проблем е што има вакви три. Ова е тоа што го спомнува Warden-от. Ако вакво... Ако ова те слушне 4 пати, Warden-от се спомнува. Мене најголемиот проблем ми е дали... Затоа што сите се преблиску овие три... Нема да ми дое сега да ме... Некој моб да ме слушне. Дали може да ми спомне три вордени? Дали ми доаѓа пајак или не ми доаѓа мене пајак? Три пати не, четири. Само еден може да се спомне, а? Океј, јас ќе ви верувам дека може само еден. А штом викате дека е така, тогаш јас треба да почнам да ја правам стапицата. А како да ја направам стапицата без да ме слушне, не е возможно тоа да се деси. Сакам стапицата да ја поставам тука. Затоа морам се симнам. Леле, тука имам вакво баш. Тоа ќе ме слушне 100% кога ја правам стапицата. Еве уште едно. Што ако ја направам тука? Нема с мене валја ништо. Сегди има вакви што слушаат.
Evo, zašto je daleko si? Malo vijemo prakijat signal. Okej. I need to break some stuff. Сега е време на вистината. Ома ќе ме слушне, луѓе 100% ќе ме слушне она. Ета го. Можам ли тоа да го искршам некако? Смеам ли ти да ги кршам? Ама ако го изкршам ова, ќе ме слушне ова. Сега престана музика, да? Тоа прати звук. Тоа праќа звук до ова. Луѓе, ако ми се спомне, сега ја умрев. Многу пати пратив сигнал. Ме страф. Како да ја направам дупката без да ме слушне? Up to 20 times are made to spawn a warden within a... Прати сигнала, ама не беше примен сигналот. Стварно ли? In that case, this is all I need. И сега се што ми треба... Не бе да ги стакнувам така. Може би требаше по-голема да го направам, што ако не влезе баш тука? Те молам, немој бате. Соработувај со мене малку. Викате не е примен сигналот? Слушайте, до друг пъта, кога може и преко дзидата мава. Не може да ја мава преко дзидата, ако сум отдалечен 20 блока. Не може да ме стигне со тоа. Секира, знам дека треба секира, ама ја немам у мене стајано, а сакам побрзо. Иначе знам дека е painful тоа да го гледате, ама... Окей, значи планот е јас да го активирамо наму. Онда почне да ме брка. Он оди по истата патека каде што се движам јас. Ако он падне тука, он тука се заглавува и он веќе не може да искочи, а е повисоко два блока за таман да му ја гледам главата за да отидам пример некаде онаму и од таму да го пукам со боу. Он што се заглави тука го имам, не може да искочи од тоа никако. Може само да ме мава со тоа што мава надалеку. А ако јас сум одалечен 20 блока од него, он мене не може да ја мава. Така да тоа е планот. Само најтешкиот дел во моментов е он да падне тука. А вториот најтежок дел е да не спомнам ниту еден друг ворден. Што ако дојде од другата страна? Не знам, од кај да дојде ја можам да го видам и да трчам за он да падне тука. Јас освари кај да трчам ќе го намамам он да дојде тука. А ако го утнам и ако... не знам. Нема споне друг, не може ли да споне друг? Дали може да изгуглате can one, more than one warden be spawned at once, нешто такво? Дали може два да се живи истовремено или не може? Напред три блока надолу од дупката. Не, така нема ни да го гледам. Мислам дека е доволно ова.
Дупката 3 со 3. Не, мислам не може да скокне повише два блока секако. Мене ми е битно да го гледам да штрчи вака. Up to 20 attempts are made to spawn a warden which is centered on the shrieker. Only one warden can spawn at once in one underground city. Стварно? Луѓе, дали сме спремни да го правим ово? Дали сме спремни да го правим? Only one warden can spawn at once in one underground city. А трет план е да не умреш, точно така. Ух! Значи, ескейпот ми е натака. Нагоре неам ништо. А ова е дупката каде што планираме да биде заробен. Пошто он е три блока висока, ти два, ти пикне се во дупка и тере го од таму. Тепе го од таму. Види, уште диаманти. Ова се диаманти, така? Да. Ова се диаманти. Шо ако поставам? Е, овако. Надре лава ќе изгори, не гори од лава. Гледав како луѓе пробуваат тоа, му ставаат базен со лава. О, не. О, не гори од лава. А... 500 гледата, немаме 500 лайкс, луѓе, окей. Одиме до 500 лайкс и почнуваме го тепаме борденот. Let's go. Ле, сакам да пуштам шифт, ама и не сакам да пуштам шифт за да се напијам кафе. Не е доволно длабока. Што ако Вордонот не влезе во замката? Ако Вордонот не влезе во замката, ние сме мртви. Направи повеќе дупки. Уф, тоа е смарт. Ой гад, 520 лайкови. Окей, ми се допаѓа многу таа идеја да направам повеќе дупки. Така да дури време, мислам дека можеме да го направиме тоа. Ај ќе направиме една подлабока, шо викате. Ќе направам вака 3 со 3. Знам дека не гледате луѓе. Едве гледам и јас. Ама боле да не гледаме. Да не ставам торчавиот и тешко нас ќе биде. Тес можам да ставам најдвижен, ама ќе оставам попосле малку. Кој ќе отепаме. Окей, втора дупка. Види, ако му бегам навака, нема шанси да не падне у дупка. Нема шанси да промаши една от овие дупки. Дори ќе ставам торч. А ти ако паднеш дупката? Значи, не гледаме такво сценарио. Не гледаме сценарио во која јас паѓам во дупката. Окей. Okay. Еуш една ќе направам. Од шубе. Од страф. Од све шо постои. Супер. Здраво Анджелки, ама ја не дишам моментов. Дарко и Олески, фалате на субскрајбот. Окей, три дупки има. Гледа ако паднам луѓа у дупкат. Луѓе, дали да почнем? Не ме три блока, два блока треба ако немаш да го тепаш со бобре. Да, и ја тоа мислам, дека вака, секако ќе падне он, не може да искоќе трапдор со све. И дека му е високо. Дај ќе направиме сваран се по три блока. Сега можам ли да стигнам воопшто?
Ајде, верувам дека треба по два блока. Убо ги гледав туторијалите преска. Напре ги дупките по широки. Ја верувам дека он ќе падне во оваа уште. Уште на самиот почеток дека ќе падне. Замислете, ја му бегам навака и ја паѓам оваа дупка. Не ми е тешко да замислам. Океј, значи, дали може? Планот е сега да скокаме наму да пиштам, да вриштам? Или како да го повикам? Да скокам околу тоа, тоа ќе го повика, он се спомнува, ја трчам навака и он паѓа тука. Зашто мислам дека ќе ја заобиколи? Нема да заобиколи. Иде точно кај шираш ти. Зашто пример, ако Вордонот е стои тука, замислете го сега дека стои тука. А јас стојам пример тука. Он ќе иде у правец право у мене. И ако правецот е овој, он одма паѓа у дупката. Може луѓе? Океј, ова е еден. Така? Ова треба се деси 4 пати или одма се деси? Дали тоа треба се деси уште 3 пати сега? Луѓе, мене ме страф. Сејам таков darkness ефект, кај се гледаше тоа? Да. Уште една помена имаш и след не се спомнува. Уште една помена јам! Ама луѓе бре, не сум спремен за ова. Не сум спремен за ова. Night vision. What? Колко гледам со Night Vision, what? Ова е прв пат живота да го користам, луѓе, не ми се смејте. Damn. Океј, одиме. This is it. Луѓе, готово е. Луѓе, готово е. Или ова е тек трет пат, да не требаш еднаш. Да, треба уште еднаш изгледа. Реков ја 4 пати, некој ми вика 3. Убо слушав дека треба 4 пати. Ајде бате. Ајде бате! Зашто ми е темно? Нели имам Night Vision? Кај си бате? Е него луѓе. Ама сега ме бара, не знае кај сум. Луѓе готово. И сега испод цркавме. Кај? Зошто горе се качи? Дојди батенце.
Ljudi, ovdje je gore. Ah! Take aim! Aaaaaa! Padni tuka, bate, te molam! Padni! Ne, zašto ja zabih oni dupkata? Abe, zašto ja zabih oni dupkata? Абе, зашто не пеѓу дупката умре в луѓе? Ако сега имам онакво за пулс, пулсот у моментов ми е... 300. Ти ја заобиколуваш пред скокнија. Требаше да ја скокнеш. А што ако јас паднам у дупката, како да ја скокнам? Луѓе, што сега? Што да правам во моментот? Као што гледате, ја умрев. А следниот пат кога умирам, губам се. Прескокни ја ако не ќе умреш. This is the last chance. Трябваше да земеш лајтер. Имаш две срца, значи тоа е тоа. Луѓе, како да се спасам од ситуацијава? Хардкор ли е? Не е хардкор. Уште да беше хардкор да го изгубам светот и толку. Да беше хардкор, немаше го тепам. Ама ќе изгубам многу работи. Трчај само. Ма кај да трчам? Ќе дојде одма по мене. Морам у дупка да го, да го заробам. Seven quit the title. Замисли, Seven quit the title. Толку луѓе, тоа беше Minecraft сериалот. Пале шо гледавте, се гледаме во Fall Guys. Замисли, ако се лаша серија. Seven quit the title, новиот момент. Иди на првата дупка која гледаш и прескокни ја. Ама луѓе, ќе ме шлапне тој, готово, нема ни да стигнам до прва дупка, до ништо нема стигнам, ќе ме шлапне тој. Изгради блокови нагоре. Со кој живци ја да изградам блокови нагоре? Е, се умрев, е, се умрев. Готово, луѓе. Ме фати у кјош. Е, сега ме фати у кјош. И сега умрев, изгубив се. На пола срце сум. Стефан ќе се рече за гол пост мортал. Абре, какво креатив, луѓе, зашто ми е креатив? Keep inventory. Oh my god. Луѓе, дали ако јас сега умрам, кога ќе засимнам, он тука ќе биде уште, така? Можам ли некако да спидранам и да си ги земам само работите и да се вратам горе? Креветот. Ќе види не се кири. Абе, кај си, бате, па не гледам ништо, бе, све ми е црно!
Здраво, луѓе. Беше многу мило што веќе 37 епизоди го следевте мојот Minecraft сериал. Но како што видите, останав со... Ваков? Немам ништо. Тука дојде крајот. Мене ми беше многу кејф што гледав тој сериал. Што се дружевме заедно со Minecraft. Што не беше многу интересно. Ама... Луѓе, не кем да правам ни креатив, ни keep inventory, ништо, затоа што играм survival и сакам да остане survival да цекуеш, ама како сега ќе си ги взем работите? Не, ја не знам ни кај бегав, кај беше тоа дупка кај што ме најде, тој ќош. Оре долу можеш да ги вземеш работите. Ама онда кој биде таму што ќе си взем? Како ќе си ги взем кога не таму? Just shift. Aha, shift. Кој црн shift сега? Ова готово е, GG се. Каде беше таа дупкетина? Ја не знам дали е тука. Е него луѓе, или не? Абре сега го сонувам веќе. Може би се диспонал. А што ако не се диспонал? Каде трчав? У која дупка ме најде? Тука ли? Не беше тука. И, тука сум. И сега шо? Сега што? Зашто е рипстрим сега? Се вратив? Рефреш, рефреш, рефреш. Оти е рипстрим, немајте сега рипстрим, кај рип, ја уште стримо да е рип. Немајте, луѓе. Не може и рипстрим, ја стрим и све стрип. О мај гад. Рефреш, спам, рефреш, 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 рефреш. Оке, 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 оке. И сега шо? И сега шо? Шо да правам сега јас со мојот мил живот? Дали да пробувам пак или шо да правам? Абре, немој тоа да ми прави трррр. Луѓе, пак ќе го повикам јас по грешка. Абе, како се диспонал толку брзо? Но ми е чудно. Баталиот Скул Кева ти оди се дома. Дали сите сме за тоа? Валјда не. One more try. Да ја рипнам дупката овој пат. Ако умрам, пак ќе се вратам пак по работите и тоа ќе си одам. Дај земи тотеми бар. Ба какви тотеми, шо ќе ми се тотеми? Не бре, идеме бре јако. Значи луѓе, што е поентата? Кога он ќе почне да трча, јас да скокнам оваа дупка. Чека да се истестирам дали може да скокнам воопшто. Опа! Значи тоа само треба го направам. И он така ќе влезе у дупката. Така ли? Да, да, фала богу, да, ез, да. Ез. Многу ез! А, ќе умрам, луѓе, ќе умрам. Уше колку минути ми трае тоа најдвиженот? Уше 5 минути. Ајде. Warden! Е готово, подцрка. Е готово, ја умре.
Warden! Može preko zidove da lupa. Da, znam. Znam da. Ljudi, ovdje mi je 600 likes i stavite subscribe. Zar da mi oblažite bolkata. Warden! Ide mi! Svoj jedan prvo preskoknja dupkata. Ne, ja preskoknam jedan dupkata. Treba dupkata ti je dve kocke široka, za da skokneš. Da bide tri kocke dlaboka, ako je dve kocke dlaboka, to je visok 3 met kocke. Može da te udri, da te ubije. Ne, ne, uživajte. I got this. Warden! E, pocrka! Eve go! Iskač! Dojdi, zlato! Dojdi, srcka. Dojdi na oka. Dojdi. Tuka vlezi, tuka vlezi! Ama zašto ja preskuknuva? O ti ne panja! Luja, pravam sve što treba. O ti ne padja! Mislim da je smart. Če dupki da 4-4 ili 5 da bide ne volko mala. Dobre golema je dupkata preko sobira 10 pati da vleze 20 vordini sobira u dupkata. Ne, ako ih soberam, robotite, ako ne je sada dolek, ja provam pak. Kje je napravam ogromna dupka. Luge, vnatre. Kako prijez, kako snima, svega ne? Oti je tuka. Počekaj malko. Treba da spiješ. Klikni respawn. Kada kliknem respawn. Bestije trapdors. Nega tu ubija pak i ovdje spi. Da vlezam po rabotite luge. Kje mi išće znat. Mislim neka me bara toj. Luge pre blisko mi je dojde nekade. Vlezi. Kaj mi se robotite? Kaj je be? Дали имам само 4 Night Vision? Уже 2 имам.
Имам ли секира? Зашто нямам секира? Горе ли я остаив? Луѓе? Луѓе, гледате тоа што гледам јас? Се диспауна или? Или сега ме виде? Сега ме виде. Та молам падни, бате. Ама како ја заобиколува? Чабе. Правда грам нагоре луѓе. Ама треба да му сум 20 блока нагоре, за да не може да ме учи. Уф. Треба многу пушен за овој файт. Не, джабе, не паѓа од дупката. Буквално гледам 20 видеа, сите го прават вака, мене не ми паѓа. У помала дупка од мојата го правеа. Значи, буквално беше само 3 вака, 3 вака и тој пропаѓаше од дупката. А мене не ми пропаѓа никак. А, сега уште е тук. Там зире нагоре, пука долу се стрели. Немам сега ништо да градам ништо, тој тука е. Ме знае кај сум. Тие работи горе шо заглавени, не можам да ги зеам, човече. Шо ме виде? Тука ти е мире пире. Ма джабе! Зашто не си одио таму, шо пре испије? Тренингот раптор може тие сметаат. На, човек тој заоби колува све. Земи си ново и мавни на друго место и ке си ги земиш сваре, тој се из... Кај ке земам сноу сега? Немам никаде сноу тука. Симе лајтер. Стварно спие? Ќе веќе не спие.
Gledaj, ne možemo već nagore dodam. A nemam ništa za kršenje. Ne znam koliko bloka su nagore. Možemo nekako se izjavam barem rabotite, znači. Koliko vremena treba se dispone da go nema tamo, znači. Ne svaćam koliko vremena mu treba za da se trgne. Kako preska prvi otpad koga ne ubi, bukvalno se dispone skroz. Pet minuti za itemite. Itemite već je prvite itemi tije što negi se sobrav sve, što bi ja ušte pobjedni, tije sigurno već je gi nema, znači. Preska mnogo brzo se dispona, znači ne bi nikakve 5 minuti. Warden Heartbeats, tuka je. Ama Mavis, nemam vremena da zjam snow zašto ja sumrev. To je sa itemite mi umre. Mene mi je najmnogo za itemite, za ništa drugo ne mi je. Oti se ja ne se sluša ić? Se dispona? Oh god, please my stuff. Gledaj, luge mi se dispona da drugite rabote ili se gore? Kaj mi je mečot? Lale, mi se dispona da neke rabote izgleda. Što ima tuga? Šulkjerot. Rip mi go, nema mečot. Mija nema strelat. Ništa nemam. Rip. Gore, ama bev gore. Ili mislite najgore? Nema šansi da ima tamo nešto. Genevav ni prejesk. Lale, si go izgubiv meč od čovjek. Podupka ti je helmetot. Vidov helmetot, ama to ime je skroz nebiten. Vidi kaj ima creeperi, znači. Dalje bukvalno ga izgubiv robotita, ne se nekada, ne li? I šo zadržav samo ova? Golden apples. Oh my god, meč od si go izgubiv, luge. Mojot najjak meč i sve drugo. Kao ga s njim odmah se vrati ti. Da, ma jednaš koja se vrati, ne ga stobrav si taj teme, stobrav ko pola. I za vtori odpad već je bile trgnati. Should I go home? Ne znam šta pravam. Dole ne se rabotile 100%.
Немам ништо веќе. Стрелата што ми беше најбитна. Ај мечот, ама стрелата. Без стрелата не можам да правам ништо. Значи ми беше Infinity, ми беше Power 5, ми имаше уште 2-3 други енчанти. Мечот све ми имаше. I'm sad. I'm sad. Това ми е най-голям болк в Майнкрафт. О май гад! То друго изгуби, освен мечот и стрелата, шо би жалил по него? Дали има уште нешто да ме подсетите шо би плачал по него? Освен мечот и стрелата? Барем шулкер боксот си го врадив. Пичексот го изгубив. Сите алатки ги изгубив, човеч. Само довербата изгубив. Волјата за живот. О мај гад. Еве. Музика и дошт. Hey, sorry I missed your call. I was just calling you back to let you know that I love you and I miss you. I really want you to call me back. And I'm sorry I missed your phone call and that I know you're done. So when you get this, can you call me back? И јадењето си го изгубив. Освен ова немам јадење. And I miss you. Со многу години Петровден. Со многу години Петровден. О мај гад. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Znači, nemam! Okej. Mislim da ga posle ova nikad nema nego tepam, znači. Сега што правиме, сидеме дома. Армарот го зема, само ова ми од армарот. Ова не е битно, сега и го направив, току ова ми остана. Чест плейтот, че е јак. The pain. Убаво си градев јас. Ке си градев денес, пример, училиште. Ке си бевме мирни. Се ке беше добро. Животот ке беше убав. Ке беше мирен. Се ке беше преубо. Значи, буквално си взимаш материалиш, ке си градиш, шо ми требаш? Top 10 saddest moments in my life. Okay. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world that I'm coming home. Опти фајн излезе. Ей, Круше, видов и дека ти нешто ми спомна, ама... Излезе конечно Optifine? Зашто ми требаше најмногу Optifine? А, за шейдери дека не може да имам. Како да се намалуваат двете навак? Како се инсталираше тоа чудо воопшто?
И за зумът, и за FPC да се... Да, за зумът ми трябва най-много ствари. Ти играш полгас, нема да играм лия полгас. Денеска, полгас ке биде утре или зарутре. Денес тераме Майнкрафт. Ке вземе, ке уредуваме работи, што ги нямаме завършено. Имаме много градби, што трябва малце така да... Да ги подоправиме. Пам, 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 пам. Тога ги стримаш денес, докай... У 6 треба да сум дома най-касно. Така да мислам да ке имаме още некои сад типол. Два. Може смайли да се гради. Ако сакаш смайли што плаче, може. Следваше нервна стрим, много сега ти помогнам, сега си дъв от пракса. Чек, само не разбирам, дали можеш да ми помогнеш само да разберам зашто не пропадяше братот. Значи на сите туториали сега буквално можам да ви пуштам YouTube и да гледате како се прави и што следев, што туториал следев. И ќе видите дека дупките нивни се едно пет пати помали од мојата дупка и во нивната дупка паѓаше совршено. Вординот, а ке мене не паѓаш. Стварно не разбирам, значи. Прво ми рековте да ја скокнам, окей, и на видеото скока, памтам дека го скока. И јас ги скокав 10 дупки джабе. Пушти јај. Сега секунда само да го најдам тоа што го гледав. Го имам во хистори сигурно. Еко, мислам дека ова. In Java at least and on. Hard mode by now he and no no with the word. Ева тоа од лава дека не убира. Reliable. And when I say best, I mean it's reliable and it's repeatable and it's simple. It's not very glamorous, but it works. So first things first, you just want to dig a little hole. It can be as small as 2 blocks wide, and then you got to add some trapdoors so the AI thinks it's walking over a block and falls into the hole. Next, you will need a bow and some arrows. Obviously, if you have a power 5 bow, that's great, but if you're trying to do this really early, just Да, та не е видно. And then hop on across. Ево го спонува и гледа се. And then what we're going to Не скокна, види. Let's back away a little bit. Just get him in there. All right. Гледа како се паѓа. Stuck in there. He's going to switch over to Sonic Boom, but Sonic Boom's attack range now the dog's seen. И гледа како ќе отепа. Full effect. Shot at the warden. You're out of range of Sonic Boom and you don't have the darkness so you can aim. And then you just keep shooting. Зидовите. And it takes Треба зидови вака да го направам. Ова. But it gets the job done. Сериозно тоа било? Он не ги не спомнува да ги ја направиш. And that was Бро. Unlucky. Може би некој нареден пат кога ќе си вратиме, сега треба да барам и дедерайт, треба да правиме све за да си ги вратам алатките кои шо ги има. И цел арбор. Сега ми треба дедерайт, најмного од се ми треба дедерайт. На кој ми беше куќата бе? Минус... Ме беше 1300 ми беше второто. Со 300 и нешто. Е, тука ми е ова. Рейд фармата. Ова сакав да дојдам да го редиме. Кај си бе, виледжер? Ова го обажавам, ова ми е едното милените градби шо ја имаме на сервер. Мислам вакви шо се интересни за правење нешто.
Сум имал тотеми. Сум ги направил тоаш на стрим два тотеми. А не сум си ги земал. Вау. Да знаев. Unlucky. Тоа ти го лапав од почеток со дедовите, ама не ми го прочита коментарот. Unlucky. Би правил ова рейд, ми е многу интересно го правам, само морам до дома нешто да се соберам. Па, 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 па. Дали е тоа мевце од прасе? Е, па паѓаат по грешка можна, не знам. Може и не е прасе. Пам, пам, па, ра, та, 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 та. Зошто ти е Стив скинот? Затоа што ја играм по ново Minecraft на лаунчерот официален и не можам да вакво, тоест ми се ресетна скино, треба да ставам нов. Дали ми беше минус 300 со 1300 или како ми беше домата? Мислам дека најдобро е вака да одам. Навак. Дали писам да шо ја пееш, а таа шо мислам? То пеев? Не знам што пеев. Отпрегите велеа за цидови. Unlucky! Не, пеше стари си ја хмкаше. Која? А, еве сум дома. Let's go, let's go, let's go. И сега шо? Сега алатки немам никакви. Тука негде си остаев секира, мислам. Да. А, имам секира. Имам лопат. А, имам кревет. Овие... Нека се врата тука. А, зашо немам храна јас? Имам много малко храна. У смокерите нема ништо. Им одма да ставам компири. Да се печат компири ке ставам. Това ми е мене најката храна у Майнкрафт. Бум клап од Чарли. Епа изгледа неке да е тоа. Тан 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 на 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 на. Што поседувам друго да си земам за мене, бре? Што имам тука доле? Тука имам недер ствари. Имаме лайт 3. Зашо ми се овие? За ништо не ми се. End pearls. И тие ги изгубив от ствари. Ей! Овие ги чувам, ама овие ги чувам со причина, за да не ми се скршат, само да ги апгрейд на... Затоа ја до сега одев со даймонд ствари. Да не завршуваш сега. Не, не, не завршувам. Уште сад време сигурно не завршувам. Fire protection. Е, ми го стариот армор у ствари. Ова е арморот што го оставив кога стана full netherite. Ова е тој армор. А веќе ги вратиме тука. Што пичекс? Се враќам на мојот стар пичекс. Можам ли да го апгрейдам воопшто? Меч. Diamond sword обичен. Name tags. Сакате луѓе нешто да именуваме? Имам ли нешто воопшто интересно што фали да се именува? Освен оваа глупачата.
Донеси виледжер до твоята куќа и пари ги да се размножат, така много виледжери ќе направи за книги. Знам, ама како да донесам? Тоа е најголемиот проблем. Silk Touch Mending. Sharpness 4, looting 3, knockback 2. Sharpness 3, sweeping edge 3, knockback 1, unbreaking 3. Кое да го ставам бе, луѓе? Ова да го играм. Ова личи доста ветувачки. Кој ви е по-доброто вие? Тој доле или тој горе? Ова е горе, ова е доле. Трябваше сите мод, сите опции си ми. Да, ма тоа треба да смисли нешто по-интересно. Горе. Ке сите се за горе. Mending, Mending, Blast Protection 4, Unbreaking 3. А шо носам сега? Fire Protection. Е по ова ќе смена. Ја ставам ова. А шо беше ова другото или ништо немаш? Само Mending. Хорнот! Ете зашто изгубив у ствари, зашто умрев. Зашто Хорнот не го носев со мене. Та-та-та-таааааан! Стави миник на недрет арморот. Епа да имав. Да имав мендинг ќе беше убо. Ама знаете колку се... Тоа никога не го претвори по видео, луѓе. Ви се верували дека тоа никога не го претвори по видео? Тоа ќе беше најакото видео што пусти на каналов. Чекай, тука треба влез. Ова си имаме... Абре, неам левелич! 6-ти левел сум. Аз ја викам ќе апгрейдам пикекс. Да, да, ќе апгрейдам, со што? Кој знае колку ќе ми бара сега за апгрейд? Може би затоа го остив овој пикекс, зашто бара премногу, клете сега. А, too expensive ми пишува. А, дали овој беше тој што не може уствари никако да се апгрейдне? Ова не е дека неам левели, туку ова е невозможно веќе дека многу пати сум го апгрейдновал. И тогаш, ова беше пресудиот момент кога решив дека морам да имам ја мендинг. И направив мендинг и го изгубив питексот. Имав совршен питекс со мендинг, луѓе. Па стави мендинг, па немам бре мендинг. Имаш книга со мендинг. Имам книга со мендинг. Дали тоа беше прашање или беше кажување дека имам? Зашо ја не знам шо имам. Loyalty, fire protection, blast protection. Не верувам дека имам, во ствари барав тогаш бе. Немам книга. Нели селот имаше мендинг? Луѓе, памтите ли у кое село го правив тоа со мендингот? Кој знае кој стрим беше тоа, не можам ни да побарам. Луѓе? Кај си го фрлив мечот? Не, ја викам дека треба да се откажам од Майнкрафт. Ја убо викам дека треба да се откажам. Еве го, оке. Што да правиме сега?
Znači, ovo je pitjekske zamjene u istoriji, a tam ja Fortune 3, Efficiency 4. Što ako novi da ga za Fortune mu stavam Mending? Što trebaše na to da mu stavam u stvari što uči? Treba samo da mu stavam onakvo, kao se vika. Tadi trebaše da mu nosam nešto osven toa za knjiga drženje. Kaj već je to, abe? Kaj ga ima postajeno? Namo da ne. Na streamu su McDonald's. Toga što sam bil po Mending. Kako se vigaše luje toj item? Šo? Da li gledate koliko srce jesu? Na streamu tko godiš po End City. Staj se go šlukira čest plejtet. Šulker ob zlata, ne znam nikako preživa. Ja znam o koje selo beše. Da li neko od vas bi sakal da bira toliko dobar da najde i da mi dare koordinati? Zar otidem u toa selo pak? Lektern, okej. Okay. Mi napišal nekoj. Lektern... Sigurno imam nekada lektar, znači. Da se go iskrašam, to je doma. Mislim da imam jedan ili nemam. I swear da imam nekoga lektar doma. Da nijem na brodot. Daj na brodot, ne sme bilo mnogo davno. Ajde da ne umram. Ne znam ni da li smo veodnali od blisko od kako ga završi, u stvari. Lektern, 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 nema lektern. Da li tuka ima lektern? Nema lektern, sam stavao samo nakvirao. Ima bookshelf. Am ovako ga skršam kje se raspadat knjige, a? A tuga kao ga se kačam, ne naprijep nikad pata. Nema tuga ništa, ovo je storage room samo. Minus 500, 1500. Da li vas sekoje selo mora da ima lektarno da se zjamo tamo? Neko je vika 364.100. Evo vidi koordinati. Da li je to minus 500.500 ili je napravi si lektar? Druže, nema li u sekoje selo lektar? Nema ovo sjeko elektor. Ama to se pravi, kako se pravi bre? Mi treba knjigi. Buk se praješe so... Ledar. Ledar eve. Ledar i što trebaše drugo? Paper. Paper se praviš, a to nije dole. A to nije zlacata. A to bi je. Ti je odmah stanuo to paper vaka? Ne, vaka. Vaka. Ne, ti ja moram valjda u ovakvu. Četiri slabs i jedan bookshelf, ja.
Okej. Okay. Za napravim bookshelf mi treba 3 knjige. 3 knjige. Za napravim 3 knjige mi treba ovakvo. I ovo je uše 3 pati. Ete mi 3 knjige. Bookshelf. I sega mi treba samo onakvija. Slaps. Imam li ušte drva, please? Dosta mi se valjda. Lectern! Tego te. Ok, da li se ja znam kaj odi me? Da li minus 500.500 je sigurno? Da li sigurno provjerite ga toga toga selo? Minus 500.500. To treba da odmah tuka. Bro. Koji napiša minus 500.500? Ке не ще трябва на мендинг, нема потреба от нов лектер. Мислиш ке го памти той уште да е такво? От другата страна. Що от другата страна? О май гад, луѓе. Да си отварам сам да си барам координати, а? Минус 360, 260, ај види ова да не... Ова кеде од видеото. Минус 360 со 260. Минус 360 со 260. Умрев. Минус 306 со 260. Тоа има логика. Само дали таму беше мендингот. Луѓе, да не ви е гласна музиката, зашто мене во моментот ми е гласна. Минус 360 со 260. Видиме дали ги бил тука шабанот што го правев. Да, што ми имам заградувано тука тоа било. This is it. Еве го и лектернот. Е, сега само да најдам кој беше другарот. А како да зеам мендинг, луѓе? Зашто не ми кажат дека треба Емералд да сеам? Май гад, кај беше сега тоа? Беше негде 1000 со 1000. Знаеш дека останува. Абе, се тоа супер, ама... Дишо да правиме рейд, за да изнасоберем Емералд. Сега да правиме рейд. Дали ми тоа забавно воопшто? Зашто мене ми е многу забавно тоа.
Од ова село ли влечкав? Дали беше 1000 со 1000 или не беше баш 1000 со 1000? Да не беше минус 1000 со 1000? Земи си појче книги ќе треба. Окей, дај да правиме рейдс. Само како... Чека, ова треба навака, значи ти да. От тези редки да беше немного 20 емералди. Да, ма можеме да правим повеќе. Ако воопшто ми дава да... Ми дава накви со знамења. Абе, не ми беше 1000 со 1000. Луѓе, помош. Кај ми беше... А да не треба плюс 1000 со 1000, да. Кај ми беше рейд фармата, тоа го барам. Тоа можете да го најдете на видеото, зашто имам посебно видео со тоа. Минус 1000 со 1000 си. Значи, тој што пишува минус 500 со 1500, таму ми се наоѓа мојот тобоган дома. Умрев. Не умрев. Да не беше тука некаде, бе? Не, ама 1000 достигнам, знаете ли кај 1000? Никаде не идам ја неки 1000 освари. 1200 со 800, некој вика. А, ги потрошив овие јас. Да, навага ќе да е. Окей, сега само нове подсетите како се правиш ова. И да најдам прво кај точно ми беше. Оти не си ја наоѓам формата. Минус 820 се. Минус 820 се. Да, кај тотам фармата треба да додам. Минус 800 треба се двете. Да, сега видов. Ау. Значи, сум морал цело време погрешен правец. Ајде да видиме дали ќе ни дава такви чичиња со знаме. Ако не ни дава чичиња со знаме, ништо не правиме. А зашто ми давате лоши координати у чет, не погрешни? Што е тоа минус 100 со минус 700? Ти треба реален Майнкрафт и сам вилиджерот ќе туриш у Майнкрафт и ќе се качи. Да, во ствари со Майнкрафт го правив цело ова. Не е дека не е возможно дома донесам так. Само треба да се позамарам. Пам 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 пам.
Ке стигнеме некогаш? Луѓе, ајде стигнеме до 700 лекс. Ни фалат, колко ни фалат? 52. Одиме до 700. На кој стрим ја правиш та фармата за рейд? Така се вика самата, самиот стрим, ама окей, веќе најдовме. Минус 800 со... минус 800 е. Сега ќе искочи тука некаде. Ева го. Ја најдовме. Е, сега поентата нова беше, тепаме таков со знаме и после трчам одма тука и чекам да дојде, така? Да, така беше. Е, сега само да се молиме да ни даде таков со знаме. На ова што го изгорив тоаш. Але са овие, ама ќе ме шљакаат. Шо, имам никаков армор. Многу редко го спонува тој со знаме, значи не разбирам. Зашто не ми даде на три такви да ги утапам? Има ли тука некој? Нема. Од околу? Еден се диспонува пред моји очи. Значи, ако нема таков со знаме, само се тргнем и да дојам попосле, нели? Или да ги тепам овие? Мислам дека ништо не завршам за тоа што ги тепам, или? Кажете ми, дали ги тепам или не? За да ми даја нов таков со знаме, да спомне нови вакви. Шо бидно со Warden? Ништо, ќе вратите стримот, гледајте, уживајте, земете си пуканки, беше интересно. Само да лечи се и врати се. А зашто тука ми рече да си ги искрчам рейлс? За да не паѓаат прасиња на Кевин внатре или за шо? Шо е причината зашо се става такви? Да се тргнат. Јас те гледам и од телевизија од телефон. Let's go. Па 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 дека сметат кога имаш рейд за тоа. Аа, епа тај, дај си ги соберам у себе. Со што најлесно се кршат овие? Окей, еве, вајде, зашто се кршат најлесно? Со пичекс. Таман овие можам да си ги употребам за дома да донесам, како се вика. Виледжер. Абе, а шо ако тука, не, тоа тука ќе направам големи проблеми ако тука направам многу виледжерс. Помислив шо ако тука си направам така да имам многу виледжери за книги. А шо ако во некој село го направам тоа, зашо мене не ми е потребно да го имам дома, имам многу блиски села. И шо ако такво нешто си направам у село, зашо јас со елайтера секако за 2 секунди стигам било каде. Која потреба да тоа дома да ми е? Па, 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 па. Окей, навака не би требало да сметаат. Ама ќе ги докршиме. Ајде сте. Сега да се вратам пак да проверам дали дошел некој со знаме. Можеш и така и подземе да им направиш соба и само ќе ги париш. А како се парат вилиджери? И зашо мора се подземи ја уствари? Пробувам да го разберам како работи системот. Што правиш? А, се молам да се спомне онаков чичко што има знаме на глава. За да почнам рейд. Имам рейд фарма што работи многу добро, ама... Само ако ми даде онакво.
Čičko što ima znamena glava. Inače, nemaš raid da počneš. Jer ovo je mnogo dobro, znači. Nema pod zemlje uboći i napriješ. Zašto sad nema ići Čičkovci ovakvi? Ovi imamo ogromen knockback, zato ovo se dešava? Kaj go frlav, nemaš onda ga stignem. Ti! Ovo je zašto letnav. Da li samo jedan beša tuga? Preskav ja poveđa, kaj gis nema? Jadi. So kjerat se parat vidi džerit. Seriozno. Tuka da ne se krije neko to zdola? Ne se krije niko to zdola. Kaj se braketa? To mi je najgolem problem u stvari so raiding. Zašto nema takvi čičkovci so znamen nikoga, što se mačam da gi najdem. Lambe izvodi nova pesna. Zarem. So lep se parat. Če gi najdeš. Ljudi, ovo mnogo dobro mi izgleda. Sakam neka kuća tuka da napravim. Može tuka vikendica da se napravim. Ej! Od kaj dojde be ti? Napravi iron farma, zašto mi iron farma? Ne mi treba iron za ništa. Imaš 22 za letanje. A, imam poiš. Imam poiš u mene. A mislim neka u šulkeru ti imam uštem baje poiš. Ej, evo gi. Ama zašto nikoš nema tako pčičko? Zašto im go nema liderot? Ne li treba sekoš da imat lider? Kaj beše drugiot be... Drugiot pillager outpost? Ne li imav tuk uš jedan blisko? Ako ги париш вилиджерите, не смеш да ги гледаш. Про, what? Зошто? Се срамат ли? Се срамуват ли? Хо. Праве си. Ти губи лидерот. Ма кај губив лидерот? Немаше лидер. Gdje imaš lider, sada imaš i raid. Imam samo 16 emerald. Ode u selu i imaš raid. Evo, što da imam u selu raid? Tuka isto ako da sam u selu, zašto imam villageri. Slovan za makirat, možeš na Discord da mi pišiš. E pa ja ti pišem, ama tebe te nemaš. Pa. Kaj si bratu? Te molam. Jedan raid da napravim, te molam. Spomni mi tako včičko. Da ne nekoj saka da mi najde kaj veća vtorata raid farma. Ili da je baram ja vaka so letanje. Žabe gi tepamo bije. Nema poenta tepanjeva. Ne, stvarno ne razbiram zašto ne gi spolnovo.
Пробувам да сватам логиката зошто нема лидери. Ама не ми иде. Накаде беше другиот пиледжер аутпост? Ова беше 800-800, нели? Saved screenshot. Имав некаде некој друг. Ако го најдам тој таму ќе побарам дали има... Дома немаш Emeralds. Нема, сега ми е интересно да направам такво. Ама сега баш па неам... Сега ми е интересно рейд да правам. Не ми е толку за Emeralds. Те па и дур не спони. Имаше уште еден близко пиледжер аутпост, ама не знам кај беше. Ке залута многу. Види колку села има тука околу, бре. Па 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 па. Ајде тепе дур не спони. Дај ти. Пу. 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 А експириенс ке добивам ако ништо друго. Е, него! Абе, луѓе, еве го! Абе, дојди, бате, знаеш ли од која те барам? Давај ми бе домен ваму. Ајде, шуќур. Ајде, забавата може да почне. Па, ајде, више од која те чекам. Raid incoming! Бууууу, scary! Let's go! Па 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 па. Е, сега дали ќе работи? Останува да видиме. Ео ги. Утапали се бато? Ајде, уште еден после овој треба падне. Бум. 17. Он, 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 он. Ја мислам, нов свет еден си почнеш однако од нула. Оте бре такви зборови. Што му фали на мојот свет? Напрај градби тур, ке направиме. Колку треба бидат лавака дупка да пајат многу. Не знам, имам цел стрим за тоа, можеш да го гледаш за туториал ако ме прашуваш за ова. Како се прави. Рейд фарма се вика нешто така. Сакам да дое прасечкото. Ајде, паѓете, шо правите таму? И, вака, левели се качуват. А другите кај се? Дали ќе заглават негде? Кај се? Луѓе, се изгубија доле тие. It happened again. Here we go. Што е најтрагично, немам друга звонче. Леле колко крипер има... Бегај. Луѓе ми се заглавија пак доле. Дали ќе ме разбуди. Цркни те, молам. И ти цркни. И што не можам да го направам рейдот успешно. Yeah.
Луѓе, дали можам да си го земам звончето од доле, дали ќе ја расипам така фармата или нема да ја расипам? Валја нема. Ми е многу потребно, нема ова да ми уништи нешто, значи... И многу ми е боља вака со нокбек. Нема да расипиш. Ми треба тоа звонче за да ги наоѓам таму кајци. Дека сега веќе не ми ги дава, многу сум далеко од нив. Ке ми се скрши питјек со без крос. 100 дурабилет има. Пам, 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 пам. Морам да ги најдам. Raiders Remaining 2. Значи, пробав да го средам тоа, ама джабе, пак спаѓаат тука. Паѓаат ли паѓаат? Така, треба да чукам со звончето нон-стоп. Се да ги наоѓам. Бегај бе ти. Оте гори ова бе. Не се ни тука луѓе. Кај се? Таму се. Ако дошле до таму, жити се. Лале, сега ништо не гледам. Имам ли торчеви у мене, бе? Умрев! Ако умрам од зомби, ќе изгасам Майнкрафт, ќе избришам. Како вопшто ми взима толку демидж? Кај беа сега? Изградив навака за да тидам валја навака негде. Бро, дај бе, не дајте. Кај си? Ама еден ми дава, вториот не ми го маркнува никаде. Да види кај падна. Носише лајтра. Еј, емералд пушти овој. Кај е вториот чичка сега? Ара тој не е ни тука. Можно ли е да е многу подале тој? Не требаше се замарам со ова толку. Заглеј се. Тука might as well die. Дали мислите дека е подоле или погоре? Каде типувате вие дека ќе биде? Погоре. Ќе ми се скрши питјексот, зашто немам друг питјекс? Тај крипер.
To je skeleton. Išto kidam gore pa ako... Ako nego najdem, nego najdem. Pička sad kje se skrši. Da probam da ga soču. Lala, koliko ima čovjek! Aman! Aman! Nego da. Дарек, искачам тука или? Кай сум, бре? Окей. Кој зна кај се заглави тој? Абе, тука си бил бе! Бро! Види кај бил он! Ела! Абе, зашто не ме гледа? Те молам само поцркај. Леле, сега се спремам нов рейд. Морам да бидам внатре. О мај гад! Combat air has been unvaulted. So što? Dzvonče. Ej, eto ga presječko do. Ođe, ako sada nekoj se zaglavi, ne pravam više. Okej, prasječko to je jedan raider. Okej, ovako završim me. Abe, pamtite koliko mi baraše za mending knjigata? Dali mi baraše 26 ili koliko mi baraše? Mi baraše, tako? Сакам да се вратам да... Бере, зашто не ми ги дава? Уште не се стигнате или пропаднале сите? Кај се? Лале, доле отишле. Сите се изгубиле тука. Види ги. Лале, колко много се изгубиле. Не можем да ги бркам овие. А може ќе ми даде тотем. Види колко си изпогубени. Ай пише до чет, дай ли не, дали ги бркам или не. Он ќе ми се скрши ова бе луѓе. Пичек сот ќе ми се скрши. Не удирам веќе ништо со пичек, си оставам горе. Zero Build Arena има на Fortnite. Бро. Para aí. Olha, eu acho que não é o crush, aminante. Ah, tá, moram só no crush. Vê que nem me ninguém dava.
По тоа што ми ги покажа, мислам дека можна да се наму. Тука некаде. И ако они се симнуваат од ствари од тука... Мислам ќе се откажам, не можам да ги најдам. Види, доле се сите. На различни страни. Најголемата работа е што ќе ми се скрши пичексот. Најлошата од се. Ева ги. Ева ги двајца, а другите се лево сите отидени. Дали вештерка да треба да убивам? Две вештерки се. Можам да ја сопрам оваа вода некако? Не можам, а? Се хила ли бе, тај ли шо испушта? Не можам да ја сопрам водава некако, а? Можам дури најгоре. Едната ја уби, па другата кај замина. Страф ми да ги умрам. О май гад, са лутов. Си играм со животот јас. Хил ми, броу! Диаманти! Лој, ќе умрам! Оти умирам! Плиз, хил ми! Беге, зомби! Уште ми трае тоа. Оке, престана. Мај харт. Та молам, go away, go away, go away, go away. Леле, лајтрата треба да тргнам, луѓе, тоа е најголемиот проблем. Многу лесно ме тепат овие. Да, имате право и тотемот. Дале, крипер ми доја. Немам време да го направам тоа, која да го направам, ме тепат, многу ме тепат. Ај, сега да ја видам. Што си ти, бе? Ух! Не знам како сум жив, ама сум жив. Кај се сега вие, проклетници? Горе! И доле! Може ли две секунди некој да не ми доаѓа? Само две секунди. Тука доле има вештерка. Бро, што играм? Земи го диамантот, ич не ми треба диамантот. Гледам да преживам, гледа што ми се дешава, луѓе. Немам веќе ни... Ја тргнам тотемот. Но ми е темно секаде. Како немам фонакво да те тепам? Дале ми стаи пак такво. Go away, Стефан. Леле, тој да го најдам... Што го најдам, тој мене ме наоѓа.
Oči mrazam vešterki, mrazam vešterki, tebe te mrazam! Please go away! I'm trying to survive! Gubi vordenot, ne! Oči, kaj se srčki desja? Не се тука. Таму. И тоа е вештарка, или? Што бараш? Ги тепам луѓето за рейчо ми се. Прајф рейд, ама ми се изгубија некаде. И сега ги бркам. Ке што се кријат. По некој дупкишта. Бро, кај е застаната? Неам за трошење вакви. Ке ми умре пичек со традиња. Lada, nemáme lightra, bre. Ľudia, ovo je najhektik, što nekoga ješ v životu, co som byl vo peštera. Nekako som mnogo weak. I samo neko im explodira. Петнаесет лайка, луѓе, ни треба да 700. Утешете ме со 700 лайкс. Ставете лайк кој нема ставено. Стигнеме до 700. Те молам 2 секунди, некој нека не ме брка. Кај е таа проклета вештарка или шо и да е? Бро, што си ти и што правиш таму? Ја не разбирам каде е. Пештерка е. Како се качам таму без да трошам многу питекс? Валја никако, а? Луѓе, дали ја си одам дома? Или да ги бркам до крај? Сорака копе, ќе ми треба дутре така. Највеќе ми ради пичексот, затоа не кем да продолжувам. Што многу ми ќе ми се скрши кајде. Да си одам, а? Сега ќе одам у селото, у ствари. А што требаше да му дадам, освен 26 емералд на тој? Требаше да му дадаме книги? Или? А како ќе искочам селото, гас? Една книга бара. А ја шо неам ни една? Како дискочам од место ова? Бро! Овие зомбиња се толку небитни и толку замарат, види колку се. Види ги. Четворица мускетари. Не, ја цел ден ге серам васке, бе тепом. Проблем нема никаков. Ч
Čisto ti imaš koža. Gledaj, ova tuka bila. Taj će mu ubije ljudje. Koliko pati me pogodi? Da li ga preživam? Kako bi mi zima toliko mnogo toa? Da li ću umrem? Oh my god. Što igram jas? Sakam da se vratam nekako po vorata gore. Da li je возможно да се вратам по ворота горе или не е возможно? Зашто ме влече цело време на надоле некако. Ау, на пола срце остава секогаш вика, да? Видите, буквално не можам да се качам на ова. Може би можем. О май гад. Имало край. Сега што требаше да направам, бе? Да направам книга. И да го вратам дзвончето за секогаш. И веќе да не правам рейд во животот. Или да си направам нова рейд фарма. На некоја скрос рамна плоча. Крафтинг тейбл за почеток. Тој крафтинг тейбл треба да ми направи бук. Дали сте сигурни дека ми требаше еден бук? Еден бук и 26 такво за една мендинг книга. Да, да. Окей. Okay. I'll trust you. Е, сега тоа беше... Кај беше селото, пак напишете ми го. Беше ко 360 со 260. Ама едното беше минус, едното плюс. Беше нешто 360 и 260. А која беше плюс, која беше минус? Минус 360 со 260. Окей. Okay. Како се помина на Тор? Се разочарав малце. Напишав на Discord тоа што е добар филм. Мислам дека е многу комедија тој филмот. Но е веше лош. Филмот на моменти се осекаше кога да е пародија на Тор, кога да не е вистински Тор филм. Абе, не е ова. Или е ова.
Некаде ова село, тој зла друго беше. Тука никој нема работа. Минус 360 со 150 со. Можно е таму да има уште едно село? Не бе тоа ќе да, а? Само скриншот и правам погрешка. Да, ова е. Ова ли е батето? Ам бате, многу си скап. Како ти кажам дека си многу скап? Многу си скап, бате. Само да ме дома. Колко време трябва да стрима? 2,5 сати. Знаете, што мислев за зградата да направам? Некако да ви дадам на некој од вас, вие да кажете како да се уредат собите у зградата. Мене за Fortune 3 42 Emeralds ми вараш. Про... Па да го завршиш средот ќе беше по-чип. Дома сме. We are home. Home, sweet home. Е сега. Треба на овој питекс да му ставам книга Mending. Луѓе, мислам дека овој питекс е осуден да не постои. Мислам дека му нема спас. Дали боговите на Майнкрафт може да потврдат Круше и Мавис дека овој питекс е за фрлање? Немаш левели? Не, немам врска со левели, диам 50 левели джаве. Питексот е веќе за фрлање, дека многу пати го имаме апгрейднато. И на што да го ставам мендингов? Моментално на ништо, валјда. Да го ставам на честплейтот. Треба нов питекс даймонд. А енчанти, тука има ли нешто јаки енчанти што можам на питекс да ставам, бе? Power 4 да му ставам. Или power не е за питекси. Да, не е валја за питекс, тоа е само за армор. Чувај си го. Нов питекс и клаймо мендинг. Да, ама сакам не да ред питекс. Unbreaching 3, Efficiency 3, Silk Touch. Имам ли други питекси или тоа сите? Power за боу само. Efficiency 3, Silk Touch, Mending. Еве сум имал питјак со Mending. Ајде овој нека постои тука во историјат. Тан, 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 тан. Да спомен чуе си го. Колку час ќе завршува стримот? Се мислам дали сега да го завршам, колку да е 4.5. Дали го завршам сега или да направим уште нешто? Што би може руште да правиме? Чекай, книга во Mending да вратам. Или да ставам бе на ваквото. Ова си има Mending, нема гајле тоа. Сакам некако да... Кој ми беше најблиското село? Дали сега да пробам да го направам она...
То... Да си направам мој вилиджер и за секојаш дивам ендинг. Па е на нешто не да речу дивам ендинг. Па не да речу единство на нешто шија моментот. Е само честплейтот и ништо друго, све изгубив. Кој ми беше најблиското село? Мислам дека најблиското село ми се наоѓаше... Знам накаде. Мавиц, шо би требало да земам пример со мене, за таму да им направам... Да го направам тоа со многу вилиджери? Што од материјали ми треба да понесам од тука за го направам тоа? Ајде ти напиши ми, ја ќе се вратам луѓе одма. Ќе го правиме уште тоа да направиме наши вилиджери диамендинг за секојаш. Лектерн Пърнесес. Кој ден си? 1100 и кусор. 1116. Абе, тука е Мавис или не? А. Треба да ископаш соба убаво да го направиш и ти треба трапдор да го ставиш врз лектерн која ќе се трейдаш да не ти бега вилиджерот и за да можеш пак лектерн да го скрчиш и тој пак не може да бега. Значи, треба да ископам соба и ми треба трапдорс. А лектерн, дали ми треба еден или ми треба повеќе? И ми треба ваќе многу кревети, а? Ова е за фрлање. Ова е за фрлање. Ова може да оди... Тука... Тука, тука... Пейперот... Треба за пейпер да направам ново или веќе постои? За пейпер немам ништо такво за складирање. Тука сум почнал трупам глупости. И тука сега да трупам глупости, а? Ништо, пейперот ќе го ставам... Најмногу ќе ме асоцира ова дека е слично на шугаркейн. Овие се за фрлање. Повеќе лектерн за ако сакаш повеќе вилиджери. Сонја си ужива, Сонја треба да се убие. Не се шала, мама. Сонја не е нормал. Ме стресе. Како се праше лектерн, се праја претешко, а? Лектерн. Значи, многу букшелс треба направам. За да направам многу букшелс ми требаат многу книги. А за да направам многу книги ми треба многу шугаркейн и ми треба многу накво. Што јас никогаш немам. Кожа. Значи тоа е најредкиот айтем. Што пукна бре? Дали нешто ми падна? Нешто негде ми падна, ама не знам што. Не врска. Повеќе лектерс, повеќе вилиджерс. Значи еден лектер и еден вилиджер. Така ли? No.
Lala, tuka nijedno ne se rodilo. Zaređi goram. Of, mori majko. Od kao farm, pijam kao farm, ama džabe. Ne mrze gi, čekam da se prati, je. Tuka imam power 4 bow. Lep zimi za gi razmnožiš. Abe, u selo-то нема ли да начекам лентерн, бе, луѓе? Или ја почнам со еден, па понатаму да се ги размножувам. Ја битно да ја почнам работа, дека секако не можем уште многу долго да сриваме. Ми треба некој билдинг материјал за да ја направам убаво. Ама кој билдинг материјал да возем? Да, не да ги соберам овие глупости, бе. Чекай, ќе зедам нешто ото наму. Тоа е малку леп. Ке, го зедам цел леп шуги. И фолгај си пандата за тебе се, да. Дали нешто ми се причини? Ајде, и кравата ми изтрипа изгледа. Со цигли да го правам. Можам со цигли да го правам. Ми се допаѓа таа идеја. Тука да немам лектерн, бе, немам лектерн. Чекај, имам многу вакви тука. Кога панда косплеј, е пак... Не можам да нарачувам такви работи, дека се многу скапи шипингот. Тука ќе изнаставам брикс, а тука ќе земам кревети. Окей. Еј. Шо можам да фрлам што не ми треба тоа? Можам тука да ставам пример две вакви. Кај има бе лентерн суште? Ке, не вермент. We're going. Мислам дека овој правец навака ми беше најблиското село. Е, сега само одиме и се надеваме да ќе го видиме. Дали го тепа Орденот? Не го тепа. Од ме отепа 10 пати. И се откажав. Тука да не беше лево, не беше лево. Преку овие планини ли е? Преку 7 мориња и 7 планини. Ќе може би не е било толку близко. Тука треба да е. Ако добро ме држи, моето сеќавање изгледа не ме држи. А да си го направам на тоа златното село друго, леко колку лами има тука. Село not found. Што се решив да правиш? Се решив да правам да поседувам мои вилиџери многу. На најблиското село што не можам да го најдам. Што сега немам поим каде е. Како ми беше тоа другото село? Златното село? Па таму ќе го правам, бе, луѓе. На минус 360 со 260. Не е тоа далеко. Тоа село ќе си го памтиме така. Да, тоа е тука некаде буквално. Let's go. Минус 360 со 260. Дај го.
I sea. Kažete mi koliko dodam pod zemlja. Batevo, koje zna koliko vreme sedi tuka. Lele! Abe, zašto mu vleze tada su nego? Minus 360 od 260, da. Vidi, Discord ti protiv slika. Vaka treba napraviš za villager i da imaš mnogo. A ne li treba i krevet nekako da im napravim? Kako uopšte da ih donesam ja dole tamo, a? Bro, što je ovo? Što je ovo? Što pravati? Dali je bitno koliko nadole odam ili kaj sakam da ih stavam? 10-9 bloka. 10 bloka dosta je. Okej, okay, znači primjer od tuka. Da se simnom nadole 10 bloka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дали сме тука арни да е? Пример тука да биде тоа нешто. Друга посебна соба само за парење да имаат. Тоа ми кажувате. Треба да имаат посебна соба за парење. За кревет ќе им напреши друга соба посебна за да ги париш и само риел ќе ставиш и... Бро. Пет има на така и пет има на овак. Ја сакам седам и е симетрично. Тоа веќе го знаеме. Ама многу вака клаустрофобија ме бава. Мавец, колку години имаш ти? Ода прави сад за виледжер, да. Ама човек, шо е тоа што го имаше Дреникс направено што имаше соба само со кревети? Како во градинка што не става кревет до кревет, кревет до кревет. Зашто он имаше така многу кревети? Он има 50 виледжери. Тие зашто му беа? А мене мави сликава што ми ја праќа се заробени овие, не шетаа така слободно кој неговите. Два е седен на два е седен најубо. Уште да го проширувам ова? За да спијат? Па како спијат ако ги заробам, а како мавиц шо ми стајал? Кај ме тука креветот? Така глупо е ке шетаат многу. Значи Марис, мавиц сака да ги заробам. 16 години имам Мавис. Айс. Сега ти пратам слика. Луѓе да знаете како он ги сака да ги заробам. Ке видите за кратко валјда. Каде ми се спојува тоа? Ете таму. За да ги париш мора кревет, мислам. Најако це ми е што не треба да ги гледам додека се парат. Значи тоа ми е врвот. Вака сакам да е некако. Ова да биде нивната живејачка тука некаде вака. И ова да изгледа вака целото.
E tije se mačeni. Kogu da zarobi? Villageri. As long as you are holding an emerald block, villagers will follow you around until you put it away. Seriozno? Ma ti je sve kako me sledat. Ili ne? Ama kak je naravno emerald block prilogi. Ok. Леле, мавис, нова слика ми е прати нешто много комплицирано. Зашто ми е сега тој майнкарт? Дека не можам да ги донесам сам тука? Ама, мавис, бре, не можам јас да ги возам сега, немам ништо за возање јас. Дајте ми го мојот кревет. Ова ми е се уште мала просторија. И правиш куц-куци ги дојат. Еј, еве го доаѓа! Дојди, срцка! Дојди! Дојди, дојди! Како треба да го уберам да дојде? Зошто се стргна сеја? Дојди, бе! Ела! Ец! Шако са брод го донесам? Луѓе, како да ги пикинам внатре? Чекс, не губив. Не прашувај, ич не прашувај. Тоа беше најголемата драма у живота што сум имал. Со леп треба да ги викнеш. А, многу сакаа тие. Со леп да ги викам. Не бе, не. И шо ако држам леп ке дојат? Ела. И се? Кидат по мене дека држам леп? Еј! Како да ги заробам се, а? Луѓе, знаете мабит шо им преј? Сај ќе ви покажу. Он сака да направи новакво. Тука да продупчам дупка. Му треба ли мабис тука кревет или не му треба? Он сака да му ставам тука еден лектар. И он да не може да искочи тука никогаш. Вака да стои. Е вака. Сега копаш дупка два тунели и ставаш сега лектар. Не ли вака е на слика да шо ми ја прати? Вака да стои братот. И тука дури да го зарабам вака. Како да влезе тука братот? Ако изтрушиш сите кревети, тие ќе дојат доле да спијат. Да, ама и трепдур стави. Тука да ставам трепдур. Па ти немаш тајна трепдур на сликата. А кај да најдам трепдур ја сега, жити се. Зато ти викам, со рејл е најлесно и майнкарт ти треба. Абре, ја ќе ги убедам вака, слушай, значи, они ми се другари. Имат ќе да дојде. Чекай се, дојди. Куц, куц, е, дојди. Ајде, море! Оти не иде ця по мене. Луѓе, не ли со леп кидат по мене? Ооо!
Podnesi go, solepi, zagradi odma. Kako, brat? Da mu dam da jade. Nema didot. E, oti. Мавис, да не сакаш случајно да збориш на Дискорд. Ако сакаш, кажи слободно за да решиме побрзо. Ако не можеш, all good, али ако сакаш, најбрзо така би се решило. Дај. Не бе некито. Ако го фрлиш, лепот хидат. А како се фрлаше на ку? Ако го фрлам, идат. Ама ми го собира! Еј, си взема професија. Еј, отиде таму. А зашто му е трапдур? Трапдор? Трапдур? Еј, си чита. Абе, луѓе, цел леп ми го зема, абе, луѓе. И сега шо да му правам, овој? Загради го од позади сега да не бега. Ама, брат, многу ми измачите ви на мене. Влезете на Дискорд, нека тебе се бое трапдоре за која ќе го кршиш лектар, не може да бега за тоа. А, да го кршам, дори не ми дае вакво... А како да направам ја сега трапдор? Не можам да направам се, а? Има ли тука некој... Чекай, бе, дрвата, ќе им ги покосам сите. Кај си бе, Айрон? Арен ли си, брату? Те слушаат ли овие шабаниве? Ако не, да ги покасам сите. Само ти да не ми се нервираш. Ти да си добар тука. Трап. Дор. Како се прави? Со 6 пленкс. Кај ми беше сега тоа, за симнување? Елата, море бие шабани сите да ве загрдам. Вака ли, Мавис? Ама таму уште може да бега, скрос ја го загрдам. Има да не мрдне. Чекай. Дај ми некој ваков блок. Ова се диспонале сите. Чекай, брату, сега ќе ти влезам скрос да те загрдам. Нема да си избегал. Тука... Не, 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 врати се! На ти леп! На ти леп! Сакаш море леп? Иди таму внатре пак. Ајде. Абе, леп на ти! Абе, луѓе ми избега! Оти не кеш леп да јадеш! Абе, море на ти леп! На ти леп! Море, нати леп. А сега го снима. Иди таму доле. Ајде така, ајде уште доле. Море, море, што сте вие за леп. Иди. Вие бе шабани, шо прајде таму. Ај по леп, ај доле. Ама те молам. Ајде.
Ке изпокършам нещо. Кай дай нещо, ке се скърши. Звъни Дискорда да ти обясни. Старт voice call. Ти звънам. Звънам. Ало. Здраво, Стеф. Ау, чекай. Гласен си, брат. Няма ли? Айде, кажувай сега. За виджеите, нанесно е Сорейл. Това ти е много айрон. Ама како да не ги направим Сорейл, тук сега да ми поидат доле? Па фалеме така леп, кога се близко дотпи и че идат. Ама че идат, ама не... Ай, еве го сега. Доле фърлим. Па и фърлам, ама не идат, значи. Ме гледат мене. Ай сега пак. Еве. Абре, тия се парат мегу себе! Да. А како се парат така стоечки? Нели кревет им требаше? Треба им кревет, море, не можат. Значи ќе умрам. Окей, идат доле. Его, иде пак таму. Те молам, иди таму, брату. Ей, сега се двајца. Чако зарабам двајца? Тргна таму. Тргна. Да не избегат. Ама не иде таму. Дуй тука. Сега загради. Блокови, стави. Да не избегат. Стави, ама не иде натака. Како да го бутнам. Иди таму, иди, ети креве, вакво, лепче. А оти не јаде лепче секогаш, значи. Дека не го гледа, левот, гледаш, друг блок. Еве, сега треба да го гледа. Ке ме збесне от овие. Како не го гледа левот, значи, еве му леп. Што е у едно место, некој? Не го взима. Стефане, што професија, тој не може да биде лабрериан. Да, друг земи. Ова е со професија. Не знам го скрши. Бре, кенуше, бре. И шо да му правам, да го потапам овој? Не. Тук го вратко назад и скрши ко тоа. Што да скршам? На таа професија што е? Тоа каудрон. Аааа, за да нема веќе професија. Да, да. И че може да биде библиотека. О мај гад. Треба да најдам сега кај има каудрон. Овие ли се вика каудрон? Не се вика овие. Ма има сведим с покршам, ништо да не постои тук. Ете ги. И сега немам професија. Скрши ги тие. Скршив сите ги покршив. И сега шо е? Ей, зема да учи сега. Ама пак е ледер воркер. Ај сега оди доле. Ама пак е ледер воркер. Да не работи он на тие. Да не нешто друго треба да искршам. Не, тие треба... Сега вечерот треба да отиде горе, за да... да го нема тоја. Ајде... Со Емералд блок. Ајде брат, ослободен си, оди си. А шо ако викрам друг? Можеш. Ама тие што немаат професија, ич не им се ни работи, бре, не доаѓаат. Ово е што е? Ово е лебририан. Ово е тој со мендингот. А зашто овој неке да ме следи, пример? Па не може да помине, гледаш, нема блок. Како нема блок? Ей, еве го овој, станаш шутрак. Ај са иди доле. Ей, еве го. Ама ќе остана без леб, бре, човек. Много е по-тежко вака, кога му фърляш храна. О май гад. А бред, зашто се сакаат тие цело време? Ја останав без леп. А ќе ми собери на 4-5 леба и после си оди. Види! Да. А бред! Ооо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 о.
останав ја без Стеф. Ама загради блокови, Стеф, загради блокови да не бега. Ама како бре да закрадам блокови? Има ли друг начин да ме следи? Можам ли да го врзам со нешто, со лид, можам ли да го врзам? Не можеш, не можеш. Брод да му направам. Можеш. Брод можам да му направам. Да. Чекай да најдам дрва си. А, има сега у брод да го ставам одмах. Ај, почна врни. Кај беше сега она? Заборив крафтинг тейбл от тебе. Тего. И сега кога ставам бродот тука ќе се кет... Абе, Iron Golem ми влезе внатре. Како да го избркам сега, братов? Каде? Ке си отиде? Ајде го. Тој ке ми се качу брод. Сега оди до Виджеро ти стави го боат. Бродот. Ајде, влагај. Ама овие од преска се бацуваат, човек, джабе. Влагу, е. Влегува двајцата. Поблиску можеш. Значи влегува двајцата. И сега шо? И сега вози го. Скрши го пак. Ајка вози го. Двајцата се внатре. Скрши го пак, бро. Ајде, влагај. Е, сега возам. Стави сега. И сега одам доле со него. Да. И ама, губам хелти. Не. Многу хелти изгубив. И сега ако станам од бродов, шо ќе биде? Ништо. Изи сега. И он ќе отиде внатре, демек? Да, само треба два блока широка, за да можеш да поминиш со бродот. И сега стој, не го крши првен бродот. Првен стави два блока тука, да не излезе. Да, дайте стави. И сега? И сега скрши го бродот. Скрши го, но тој ќе ми избегна. Нема. Оди по-близко. А, тој сега не бега. А, ово ти не дојде да учи сега. Ајде тако. Оти не може да уке... Браво се. Ама сакам да го заградам скроз да не може да мрдне од... Ето така. Сега стави постави него блокови. Из нас став. Ама овој не ќе да учи, бре. Тој професија не зима. А? Изгледа му треба време. Не сваќа брзо, ве му треба време, малце. Закочене. Ај, скрши го трапдор. Скрчив. Не бре, овој неќе да учи. Ау, сега знам. Другиот има професија, што е на овој лектен. Затоа. Скрши го. Скрши го лектен. А, чеки. Тој на табло стави го и скрши го лектен. А сега он вака не може да помине, а? Не, првен, трепдор стави го. Да, стави, стави. Ама сега на опачка ќе му се стави, електронот или нема врска? Нема врска, кој е. Еј, ете го. Гледаш, не може да мрда. И сега вака дори не дай мединг. Да, и само вак ќе бараш. И за секој ќе стои овој вака. Да. Еф си уктач. А, не му треба да спија на овој никојаш, а? Не му треба. Епа добро, тоа е тоа. Тоа е тоа.
Ok, hvala ti da ne te zamaram više. Ništa. Ajde, čao. Čao. Ne, ne. Znači, sve ovakav treba... Ama mene ne mi treba sve povajke da napravim ovakvi. Tako, jedan mi je dosta. Što ovajke stane mending, drug ne mi treba. Imaš mending, zemi se nešto drugo. Aba mi treba 10 mendenzi. Ja planiram da si imam mending, znači, i za meč, i za pitex, i za site možni... kao se vika, alatki. Armori. Sakam sve da mi je mending, sve što postoji. Što drugo bi si zemal? Curse of Binding, što je ovo bre? A vidi ovo je sedi na opačke sad kad uči. Loyalty 1. Ovo su trapdoor od koliko je stvari smart. Možeš poke pati da zemiš u teren. E pa da, ma što mi go napravamo, boj. A što drugo bi si zemal? Imate li neki predlog, ako ne znam mending, što drugo da si napravam da, i da imam villager vako? Što drugo je jako da, da si zemam? E, ovo je ništa nestanos, ja. To jest, ne dava nikakvu knjigu. Silk touch. Silk touch imam, svašta. A da li sega to isto mending od gore? U stvari za sekogaš ke... Za sekogaš ke mi dao mending. Ili ke stanova poskap, kaj je toj? Preda nego potepav što mu napraviv. Koliko luge se tuka bre? Na toj da ne mu je završi profesijata ve? Kaj je bratot mending što mi davaš? Ili veke ne postoji bratot? Ho. Silk touch za 5, lol, predobro je. Ok, ja sega mislim samo da si gure da mestovo. I poleka da privršuva me. Da go napravam da liči na nešto. I vaka možem pod zidovite da pikam nekoliko takvi villageri. I seko da mi dava posebno, jedan da mi dava primjer da napravim da je mending za sekojaš, drugi da je primjer silk touch, tret da je ona, tret da je ona. I tako da sekojaš. Evo ke napravim deka do nego ke stoji nekoj, nekogaš. Ama sakam ova da go nema. Ova da stane ovakvo. Če ovo napravim ovak. I sada do njegov će napravime mjesto za uštjeden da postoji. Koji otvara vrati, koji otvara vrati, gore se osvari valjte. Ova komplicirano bilo vrluje. Posle ova i posle će možem doram navak u stvari. Ok, najdeš dobar enchant, moraš da tradneš sa njegov, inače će se resetni po nekoje vreme. Aaaaaa, e pa to aš ići da ne ni baram se enchanti. Da ostavam taka za nekogaš. Abe, da li bi bilo ubavo dole da stavam, što blok da bide dole? Da li dostavam da bide primjer dole treva? Ili nema bide ubavo da je treva? Da stavam primjer dirt, da je pod od novo. Može bi kje liči ubo. Ovo ovak. A vratata što ne se... Ama kje napravim pogoljime skali, da to tako kje rešim nekako. Nekoj bel blok. Imam mnogo takvi mjesta. I ne mora siti da celebrarians. Ne, ama ako se trader sa villager, samo jednaž za sekojaš kje ti dava ta knjiga. E pa sakam da mi je dava za sekojaš ta knjiga. Primjer da napravim jedan da mi je za mending, drug da mi je za silk touch, tret da mi je za toa i da imam za site takve pojake enchanti po nekoj. Ama da ne stanuva posle poskap. Ili za sekojaš kje mu košta toliko. Ama lugat, znajte zašto mi je skap mene to iso... Toliko mi je skap ono iso, kao se vika. So mendingot, zašto ja go šlaknav toaš 3-4 pati. Ja toj malce mudriv nekoj 2-3 šamari.
Затоа тој ми се налути многу и беше многу поскап. Кварц или некој друг од билите можеш. Не бе, ја мислам да го направиме да биде дрт. Чан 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 чан. Не знам дали ја го направам подолго или доста му е. Пример тука да биде ова, да не му е малце. Ќе сакам повише книги да правам. А можам на овој дзид, на овој дзид. Не се малце. Ова ми треба се. Джабез имав кревети у ствари. Мене кревети не ми ни треба. Сакам да зеам многу дрт. Скап ти дека го удираш, а немај да го удираш и нема ти дава скапо. Оке. Што да фрлам бе од мене? Може ли ја фрлам два кревети? Буквално не ми треба. Два, три кревети за да соберам многу дрт. Колку била брза оваа лопата! Бро! Им го покосив цело село, ама нема врска. Ја дојде градоначалникот ќе изгради, сега што да му правим. Што ми замени со ова бе, нешто лошо? Не, не се бутајте мол. Ти треба да оваа соба за градина со стакло примери три кревети да ставиш и само како раѓаат нов виледжер и ги взимаш на Майнкрафт. Оке, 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 оке. Сега сакам овој блок да е секаде дрт. Просто овој блок нема ни да се гледа. Ема да ми се протне овој некако. Лапата ти беше потребна за тобоганите, леле, да. Еј, дое 5:15, луѓе. Треба да гасиме наскоро. Овој си учи. Слушам листа страни. Ти треба, значи, до оваа соба заградено со стакло пример и три кревети да ставиш и само како раѓаат нов виледжер да го взимаш со Майнкрафт. Не бе, не. Какви механизми се прават ова Майнкрафт? Одија се овако. Сакам да има трева, да е зелено. Тан-тан-тан-тан-тан. Е, не зомбиња сега тука се слушаат. Тука учат луѓето. Неќе ме зомбиња се слушаат. Дали нема да биде доволно овој дрт?
Ќе биде зле. Абе, кажете ми уште дека ова нема да стане зелено затоа што нема природна светлина и да се отапам. Ве молам, кажете ми дека ќе стане зелено. Уге? Дали ќе стане ова зелено? Стануваат. Некој вика нема. Со Silk Touch можеш grass block. Да, тоа знам, ама... Сакам и вака да стане. Тоа со стакло, ако не да го оставам, да го правам тука. Пример, ако ова од тука се влага, тука да оставам простор да има друга соба понатака. Навака го проширам ова. Тука не сум баш несигурен. Колкава им соба им треба за парење? Или само еден кревет им треба? Напри карпет, на... Таму може има два вилиджери, обезно да оставаш, за да не се мачеш други вилиджери, да имаш доста, треба три кревети. Луѓе, ова нема да стане зелено. Јас се зафракнав изгледа скроз. Ова зелено не станува. Тоа е многу unlucky. Ке треба со питек да собирам grass blocks. Стај вода под дртот. Значи тука три кревети им требаат. Не бе мојот кревет, не го давам. Мојот кревет не. Еден. Два, три. Доста се. Ке седа тука и валја ке ги заградам после со нешто. Земи си координати од целово. Па ова е тоа селото, главното. 360 со 260, како беше. Ништо, ова ќе го да правиме друг пат. Сега може да гасиме полека. Па-па-па-па-па. Let's go. Што градиш? Градев соба за вилиджери да ми даваат секојаш книги и уши што убави. Па-па-па-па-ра-па-па-па-па-па-па-па. Ууууу. Кога сега ми се изтегну? Те треба да рамна слава, луѓе. Треба да рамна слава. Знаете колку не ми се оди? Леле, треба телефонот, малце го наполнам. Ааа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 
Завршува стримот, yes. Завршува. Луѓе, што слава денес? Некој кажа преска, што е Петров денес, што такво е? Ако гледа се от слава. Ма не гледа. Знаете ли што почнам да правам у животот? Ставив на Твитер, вчера твит, ако не ме следите на Твитер да ме следите, зашто знам таму некојаш да напишам нешто што нема да го најдете на друго место ке мене. И почнав да играм Pokemon Go. После 6 години. Значи, јас мојата YouTube кариера во животот, ја започнав со Pokemon Go. Тоа беше прва игра што некојаш ја играв на YouTube. Имам кој некој 10 видеа може стајани на главен канал од што се многу стари. Ич не ги ни отварете, зашто е многу утепано кринч. Ама вчера земав и ја симно. И цел ден фаќав покемони. Е. Ако некој од вас игра Pokemon Go, има ли воопшто некој чечо игра? Ако случајно има. Ма нема, Стефане, сам игра сигурно. И еве пример, сега тука имам покемони. И ќе стиснам овој. И треба да пуштам топка и да го фатам. Са, не можам погодам дека сум вака наопачки стаен. И вака. И чекаш дали ќе се фати. И го фаќаш и имаш нов покемон. И вака си ги собираш покемоните. У моје време имаше едно 140 покемони, сега има преку 700. И така си шеташ по улици. Буквално цело Скопје го имаш, цел свет го имаш и само си собираш и си собираш и си собираш покемончи. И така без крај. Шеташ и ги бркаш. Уште играш ова? Не играм, сега почнав да играм. Вчера почнав да играм. И се обседнав. Тан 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 тан. Ке ви дам код понатаму, сигурно ќе најдам. Чаризард го има, луѓе, некаде во околина. Леле, некаде го има Чаризард да го фатиш. Ева така вчера цел ден. Еве како ми покажува дека има некаде Чаризард, гледайте. Ова е Чаризард. И ти покажува каде ти да одиш по него да го бркаш. Не бе, не. Кој не стане сега да трча по цело Скопје да фаќа покемони? Каква слава? Има Чаризард. О мај гад, има некаде Чаризард, не е сер. Окей, не бе, замарам виш. Окей, одиме со поздрави и полека се испраќаме. Ајде, гаси, ние треба да бегаме. Макај ќе бегате, бре. Мира Клетка се пензионира. No way, ми нема предавано никогаш во живота до. Вајда. Мислам дека мене никош не предаваш, им предаваш на сите други, мене не им предаваш. Ама легенда, човек. Никад не играв играва. Еве сега симни си и шетај си. Играва со интернета, да. Мораш да имаш интернет за да шеташ. Позвиме, ај прв. Ајде бе, Алекс Александр, поздрав. Голем поздрав, среќен Петров ден. Многу успех и среќа. И берикет. Бобо, поздрав од тебе, Тони Трендески поздрав од тебе, Волтер поздрав од тебе, Елен Андова поздрав од тебе, Марко Лиотовски поздрав од тебе. Дали планираш нова песма? Неам такви планови и амбиции моментално во животот. Андри Димковски поздрав од тебе, Елен Андова поздрав од тебе, ДДН поздрав од тебе, Ѓорги Сирачев поздрав од тебе, Теодора Здравковска поздрав од тебе, Огнен Тасевски поздрав од тебе, Јована Тасеа поздрав од тебе. Фала, фала, Субо, да се враќа. Фала ти. Круше, поздрав тебе. Анастасија, поздрав и пријатно. Ај последен посме. Е, не може. Не може и прв и последен. Дарк Нинджа, поздрав тебе. Никола Радецки, поздрав тебе. Јордан Трајковски, поздрав тебе. Теодора Здравковска, поздрав тебе. Фрактал Димензен, поздрав тебе. Утре Фолгайз. Можно е. Али ако биде, ќе биде денски. Затоа што вечер треба фаќам поки. Можно да е денски. Може не утре да играме Fall Guys. Ми си играе мене многу Fall Guys. Затоа сакам ја да играм шо можна побрзо. Мислам дека утре би било денски исто Fall Guys. Ако не биде утре, ќе бидат зарутре. Да знаете.
Luka Cvetanovski, pozdrav od tebe. Andreja, pozdrav od tebe. Moon Dancer, pozdrav od tebe. Filip Mca, pozdrav od tebe. Darko Joleski, pozdrav od tebe. Igor Besnarkov, pozdrav od tebe. I posljednji od pozdrav za Denensk. Odi kaj. Mihael Janev. Hvala da li što gledate ovaj stream. Stavite like, stavite subscribe. I na vašiot telefon instalirajte Pokemon Go. За да имам са кои да зборам и да факеме заедно покемони, може да си имаме заедно за френд. Ай сега после стриму си не си не да покемони. Хвала че гледате, се гледаме утре или завтре. Бай бай! Your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have